се е поскапо. Оваа реченица се почесто може да слушнеме во последно време, како овде кај нас, но и во целиот свет. Буквално, сите веќе имаат нови ценовници, или ги прават, од производителите на основни прехранбени производи, преку трговците со градежни материјали, разни репроматеријали, училишен прибор, облака, обувке, горево. Но што е со музиката, музичките артисти? Дали ќе поскапат цените на нивните услуги? Решивме да истражиме токму на оваа тема. Ги прашавме дел од домашните изведувачи. Дали ќе поскапат цените на нивните услуги? Ова се нивните одговори. Па колку што знам јас од моите колеги, нели ние си имаме иста мака, па се дружиме, па соработуваме, сите ги качија цените, но качувањето на тие цени е како кога владата им ги качува на пензионерите пензиите за 800 денари. Такво е покачувањето, да се извадат барем патните трошкови од Скопје до Струмица и назад, кои сега, ти без 100 евра не можеш да тргнеш со бент на пат, без комбе од уште 100 евра не можеш да се спакуваш. Без ручеци, вечери. Значи, мојот бент и јас, кога ќе тргнеме на пат, нас ни треба 300 евра во старт за да стигнеме до таму. А каде е нашиот уметнички хонорар, каде е договорот што сме го подпишале? Тоа. Мислам дека крајот на короната и почетокот на враќањето во стариот нормален живот ќе не натера да размислуваме малку повеќе за овие работи. Особено за ова прашање што сеја ми го постави. И неслучено во онаа моја Инстаграм кампања зборувам, па зар е можно луѓе пет пати да чини некој повеќе од нас? Од најдобрите во Македонија да чини некој пет пати повеќе? Некој што може би секој петти човек во Македонија слушнал за него? Не можам да прифатам тоа дека на македонците им се подраги странските пејачи од нашите, без разлика дали станува збор за Бионсе или Дара Бубамара. Тоа не може да го прифатам. И готово. Може да ме плукаат, што сакаат да прават, но тоа е мојот став и знам дека сум во право. Ако а знаеш дека си во право, спиеш мирно. Не, нашите цени, види, во однос на тоа се што поскапува, ние сме и доста ефтини. Во однос на тоа, можам да кажам, како земја што знаеме да даваме повеќе пари на странски артисти, ние сме прилично нормални. Тоа не е бил приоритет. Значи, битна ни е забавата, битна ни е журката, народ што ќе дојде на нашите свирки, да ми убава и пеат песните и тоа е тоа. Види, ја мислам дека ја тоа е неминовно. Неминовно ја, и кој веќе газдите викаат зашто сте кренале цената? Не сме ја кренале цената. Таа цена што ја креваме ја има истата вредност која била предходно. Цената не ви е крената, него едноставно е како што вие сте ги кренале пијачките, како што е све кренато заради нели X работи, како што се горево и струја, мораме ние, пошто истите трошоци ги имаме ние. Знаеш како, сметам дека треба, ако има зошто, ако има причина за тоа. Ако извадат нови проекти, нови песни, ако се трудат околу нивната кариера и околу тоа што сакаат уствари они да постигнат, тогаш да. Ако стојат и цупкаат во едно место, тогаш ќе остане така како што е. Па се надавам, ќе видиме. Тоа публиката ќе каже. Па мислам дека тоа од едно со друго паралелно така, веќе се соочуваме со тоа нешто, значи веќе поскапуваат цените на се и јас мислам дека уште ќе одат нагоре, така што сигурно ќе се качат и нашите цени. Се надавам односно дека ќе можеме така да истераме. Па искрено да, веќе поскапеат цените на нашите услуги како музичари зборувам, бидејќи сега ќе дам прост пример. Ако настапот не е во Скопје, самите патни трошоци веќе се зголемени за 30-40%. Искрено, ева ќе си кажам една приказна, јас возам на метан ми е колата, која купив пред година дена, метанот беше 30 денари, сега е 120. Значи, не е ни 20% упрашање во мојот случај, така да дури метанот е поскап во моментов од бензин. Така да, не дека ние сакаме да растат цените на нашите услуги, верувам и моите колеги ќе се слушат, меѓутоа нова ситуација и начин на живот и условите го наметнуваат тоа. Па сите се надеваме дека можеби ќе се сменат работиве нели во некоја догледна иднина, меѓутоа во моментов сите цени растат, посебно баш оваа недела гледам дека се одмрзнаа цени, се покачи повторно гориво, така да не знам кај е крајот. Јас би сакала да поскапа цените на моите услуги, но ние се наоѓаме во еден и се наоѓавме долго време во еден тежок период каде што многу е тешко сега да се форсира на повисоки стандарди кога и гостителите беа
засегнати од целата ситуација, а нашиот однос е меѓусебен, зависни сме едни од други, така да за почеток не би менувале ништо, најдобро е да почне од некаде ова страшна ситуација која што сите не скрши, а се надевам дека кога ќе дојде вистинско време за покревање на услугите, ќе си покаже самиот живот. Цените на музичарите зависи, па веќе почнаа да поскапуваат и нашите цени, зашо да не? Кога на пример за да отидеш до едно место и да изнаемиш една опрема за да пееш, ако треба да изнаемуваш ствари или да отидеш, поскапено е се, поскапено е гориво, да отидеш ќе те кошта све дупло, така да нормално е да поскапат и цените на музичарите, зашо да не поскапат? Нека ги поскапат и угостителите цените и нека поскапи се и да отидеме у